Разговаряме со Роберт Рогожански, председател на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот и член на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот. Како оценувате моменталната состојба со сообраќајот во Обштина Шкип? Па видите, зголемениот број на возила во последно време и хаосот што настанува во сообраќајот е всушност и комплексноста на самиот сообраќај во градот. И Штип, како и другите градови, не е имун на овие хаоси, бидејќи предходно планирањето на градот се смерувал во правец на тоа да сме имале еден мал број на возила со мали можности за одвивање на сообраќајот. Со самото зголемување веќе градот станува претесен за да го прими тој сообраќај и самото планирање на сообраќајните режими е веќе во така да кажеме во една притисната состојба и често пати доаѓа до експанзија на проблемите. Имено за негово решавање, значи Советот на Обштинскиот совет за безбедност на многу наврати досега апелира до надлежните органи за изготвување на еден сообраќаен проект кој би бил одржлив за подолги периоди. И сето досегашно преземање на активностите е само за решавање на моменталните проблеми во градот, а не и за негово темелно расчистување за подолг период. Во еден период беше направен напор од страна на Обштината да се изготви еден ваков сообраќаен проект, беа вклучени некои проектантски куќи кои одвивањето на сообраќајот го планира до 2020, и тоа, како што можете да видите, овој период толку брзо измина, а во суштина промени во хаосот немаме. Изминатите години општинските власти презедува две, би рекле така, некои подрастични мерки кога станува збор за одвивањето на сообраќајот во општината. Нели беше воведено оно еднонасочен сообраќаен режим покрај реката Отиња, воведоа платено паркирање. Дали сметате дека овие мерки на некој начин го растеретија сообраќајот во центарот на градот? Па токму поентата во претходната дискусија ми беше тоа, ние кога тој режим на сообраќај беше пуштен во оптек, беа предложени некои услови за да истиот може да функционира онаков како што беше предложен. Во суштина идејата, кога се дозволи паркирањето покрај реката Отиња, беше идеја да се прибере моменталниот сообраќај од сите оние функции на градот кои моментално постојаја. И кога беа давани тие предлози, во тој момент универзитетот не беше предвиден, значи не можевме да го предвидиме. Во секој случај хаосот постои. Дали еве како совет, општински совет за безбедност во сообраќајот, имате сега во најскоро време моментално некои мерки кои што предлагате на општината да ги преземе за да се надмине оваа ситуација и колку локалните власти се ги прифаќаат или се расположени да ги прифатат тие мерки? Па досега од сите локални власти, значи не само ова, некако се наидува на некое неразбирање, бидејќи на сите им беше предложено да изгубат сообраќајно решение на градот со кое ќе се надминат овие проблеми. Значи, ние не можеме да ги решаваме проблемите адхок, што би рекол нашиот народ, врзи прст, тражи лек. Се сообраќај е премногу комплексна работа за да можете да го решавате моментално. Ви можете да решите некоја ситуација во моментот, меѓу тоа да го решите, да ги решите сите проблеми кои секојдневно ви се напливуваат, е неможно без еден ваков проект со кој ќе се предвидат сите, се она што го предвидува еден урбанистички план со сообраќајно решение.
дури во основа при изготвувањето на урбанистичките планови сите стручни лица им е јасно дека се отпочнува со сообраќаја. Беше најавувано дека ќе се воспостави повторно откако не успеа пред првиот пат линиски или градски сообраќаја. Меѓутоа минуваат годините и обично градските власти смета дека не исплатило економски. Колку тоа би го растретило сообраќајот? Па, повторно ќе се вратам на тоа што значи анализа. Значи, ние, за да зборуваме за нешто, дали е исплатливо или не, ќе треба да се направи предходна анализа, што е тоа што треба да го добиеме, што е тоа што ќе треба да се изгуби. За да го ослободите центарот на градот од прекомерниот број на возила, може би едно од решенијата е воведување на градски сообраќај. Значи, сите возила ќе дојдат од една одредена точка, а во центарот ќе се движат со градски сообраќај. Ова е едно хипотетичко поставување на проблемот, не мора да значи како решение, меѓутоа, значи, воведувањето на градски сообраќај исто така значи и растеретување на поедини делови од градот. Ако вие имате редовен градски сообраќај со редовна линија во точно определено време, со ефтин превоз, ќе имате и луѓе кои ќе го користат тој градски сообраќај. Сигурно нема да дојде некој од подалечните места од градот, во градот со возило и да се мисли дали ќе треба да го плати паркингот, каде ќе се паркира и дали нема да добие казна за тоа што се паркирал некаде каде што не треба.